Nijekako carinska uprava koja predstavlja zaštitnik na finansijskite interesi na državata i koja ga ima site nadležnosti v odnos na zaštita i na opštevstvoto i na građanite, smo ispraveni pred niza predizvici vo naredната 2019 година, а она што ќе биде наш најголем предизвик и што ќе биде најголема цел за постигнување е во видување на новиот интегриран софтвер во Царинската управа за обработка на царински декларации и акцизни документи. Со имплементацијата на овај софтвер се заменува веќе застарената Асикуда, која сите ја знаете од 94-та година и која предизвукуваше многу застои и проблеми како за економските оператори, така и за самите царински службеници. Сметаме дека со воведувањето на новиот софтвер во наредната година ќе се скрати доволно за просечно 4 часа времето на чекање на камионите на економските оператори, со што ќе се предизвика заштеди од отприлика 5,2 милиони евра за самите компании.